При секое склучување на кредит и било какво подпишување на договор помеѓу странка и финансиските институции или во јавни предпријатија, најчесто во самите договори е предвидена одредба во која што е предвидено, е наведено како ќе се користат тие лични податоци. И тоа странката треба да го знае уште во времето на подпишување на договорот. И најчесто користењето на нивните лични податоци, меѓу другото, може да се користи и при наплата на побарувањата. Значи, ако веќе странката е во долг кон финансиската институција, тогаш финансиската институција, за да го наплати своето побарување, може да го даде во соодветна постапка, а EOX Matrix исто така можат врз основа на закон да поднесат официјално барање до самата институција, каде што би им биле дадени личните податоци, меѓутоа исклучиво само за таа цел, во конкретниот случај за наплата на побарувањето.